Во рамките на пролетните активности, јавното претпријатие Комуналец во делот од јавното зеленило имаше планирано за дополнување на одредени хортикултурни површини. Едната хортикултурна површина беше булеварот Маршал Тито, каде што се направени теракота жардинерии и кои се исполнети со цвеќе, сѐ со цел да се нагласи амбиентот на цвеќето на самиот булевар. Втората површина која требаше да биде хортикултурно дополнета беше улицата Благој Јанков Мучето, поточно по должината на градското корзо и на градскиот плоштад. Оваа активност сѐ уште трае и се планирани да се постават 100 жардинерии, од кои веќе 50 се поставени и посадени. Другите 50 се планираат да се постават некаде следната недела, до крајот на следната недела. Како што реков, активноста сѐ уште трае, а ние веќе имаме проблем со вандалско однесување на некои несовесни граѓани. Утринава е забележана и искршена жардинерија, која е потполно уништена и исто така уништена и содржината што беше посадена во неа. Овој момент сакам да го искористам како апел до граѓаните за посовесно однесување на самата урбана опрема што се поставува и зеленилото што се прави на јавните површини, бидејќи ова сѐ што се прави е направено за нашите граѓани да уживаат во ова зеленило.